Претседателот Иванов ќе бара гаранција од Заев дека унитарноста на државата ќе биде сочувана за да му го даде мандатот, соопштуваат од кабинетот на претседателот по денешната средба со американскиот дипломат Хојт Ји. Тој денеска се сретна и со новоизбраниот парламентарен спикер Талат Џафери во собранието, кое што за прв пат ги отвори вратите по насилствата од четвртокот. Независните синдикати, меѓу кои оној на новинарите и медиумските работници, на дипломатите, правосудството, академскиот синдикат, како и други организации, одржаа првомајски протест во Скопје под слоганот „Само сложни ќе бидеме можни“. СДСМ и оваа година под водство на Живко Митревски не излегоа на протест. На Титови леви сили не им беше дозволено учеството. Утре ќе се одржат нови аукции на државни хартии од вредност на шестмесечни, едногодишни и двегодишни записи, како и на 15-годишна обврзница, во вкупен износ од над 49 милиони евра. Овие пари треба за враќање на доспеаните долгови. До крајот на месецот ќе има уште три вакви аукции, а Македонија ќе се задолжи 70 милиони евра. Експертите со години изразуваат сомнеж во пресметката на долгот од страна на владата.